Ја бил на пустостров со Хајди Клум и му рекла една желба, имаме да изменам што сакаш. Да дое Хасо, и Хасо дое Хасо со Хајди Клум, да видиш што сум. Тоа е. Среќата е вистинска само кога е споделена. Во затворот кој ќе усереш, што е казано? У самица која та става. Не со убиците да се шеташ у дворот. Полошо е да си сам, него ли со тие. Ти одбери, ти каков сакаш да бидеш и така однесувај се. Тој другиот не те занима. Ти тргни од љубов, затоа што ти сакаш да си со љубов. Затоа што се тоа твоите вредности и принципи. Кој нови, сака нови мајци? Нови мајчки! Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Како да крстиме relationships? Имам ја цел секшен како да објаснам, како да го преведем на уопште. Добро. Ти кажи relationships, кажи фактори, ја имам как маката на преводот. Денешна епизода ќе отвориме прво на англиски, па има томе за маката на преводот. Relationships. Зошто е ова важно? Зашто ги покриваме петте фактори на здравје кои ги зборевме повеќе пати, нели, и во епизода и засебно. И за сите направивме засебна, освен за relationships, јас ќе го викам додека не превед. И некој ќе каже дека и пишал како предлог, а ние и сакавме да снимиме regardless, ја го имав во глава. И еве денеска за тоа снимаме. Битно е ова, бидејќи еден од петте фактори за здравје кои се во наша контрола е и односот со луѓето, односно конекциите што ги има. И изненадувачки фактор кој не ти го кажуваат на лекар, што е многу важен за долговечноста на човекот. А тоа е градењето и одржувањето на длабоки и долготрајни конекции со други луѓе. Без разлика другарска, фамилиарна, љубовна, какви да е таа врска, да е долговечна, искрена, вистинска и длабока. Луѓето со длабоки конекции во животот живееле подолго неголи луѓето што ги немаат. И од тука е, нели, оној квот, самотијата е најтешката болест. Да. Нели, стари луѓе ќе останат сами, што се вика, нема кој вода чаша ти да се напиш. И имало и студија на Харвард, која кажува за ова и направиле ресерч. Земале, не знам колку испитаници, не знам точно како беше, или ги испитувале сите овие фактори. Да, што јадале, како јадале? Горе-доле, сите ќе си знаеш, или идеш на лекар и каже, вежбај, пази на исхрана, мајндсет, горе-доле, кој обрнува внимание и начин размислување, опоравак и стегање тоа и тоа, ако се повредиш, тек тогаш ќе го мислиме. А relationships, па дури никој да не го... Да. Нели те текна прв пат која снимаме, која ти ми кажа, аха, те чекав тука. Така да, ете уште еден пример. Луѓето што имале најдлабоки конекции на испитувањето на Харвард покажало дека живееле најдолго. Што ми беше уште едно, само имав 4 секунда. Да, најважното што го знаеме од деца, нели, с ким си такав си. Да. Ти си просекот од петте луѓе со кои го поминуваш времето. Да. Имавме во една предходна епизода со навиките на родителите и на другарите, односно кругот на луѓе. Фрапантен број беше што моментов не ми текнува колкав беше, ама дека ако другарите ти се со лоши навики, јадат, пијат, лошо пушат цигари, шансите се дека и ти ќе го правиш тоа. Не знам колку пати повеќе, неголи доколку родителите ти го прават тоа, а другарите не. Да. Така да, кругот со кој го поминуваш времето надвор од твојот дом е повлијателен неголи кругот внатре од твојот дом. Тоа звучи како, знаеш, онака шокантно, ама ако ќе размислиш, така е, човече, стварно. Ево, дете трени, по 8 сата си у школа, со кој правиш време најаш? Со другари, со деца, со соученици, тренинзи која идеш у тим некој која си дел пат. Све, тука, све, за усекоја фаза од живота. На работа одиш. Само размисли си најчести интеракција, кои се петте топ 5 личности по број на интеракции и какви се шо се. Да. И ете ти го. Тика, ајде бе па ти. И баш онака, просекот од тие пет ќе биде доста близко до тоа што да, си. Да, не, Леона, дружи со пет милионери ќе бидеш шестиот, дружи со пет бездомници ќе бидеш шестиот. Да, да. Али така е, стварно, па се ти замисли група support систем да имаш другари. Не идам, не ми се вежба, не бе. Кој не иде, ајде сите петорица сме, ќе ти извлечкаат. Да. Што ти чекај, ќе ми избркаат од племето, разбираш? Кидам ја. Или па ќе се натера со сила. Или ајде кафана да стидеш на тренинг, ајде не замарај.
пак еден против пет е тешко. Така да, тоа е теоретски. Кажи сега ти превод. Ти превод кажа, мислам, врски, конекции, да, односи, релации, врски, ама ете некако ни треба еден збор. Зборот, relationship, како да не се, ако специфицираме точно на што мислиме, тогаш е јасно. Оти знаеш, ако кажеш врски, ако сега збориме вака врски, ќе биде, чекај, што фаќаш врски со некој. Да. Ако цело време изговор кажуваме односи, ќе биде как што сексуални односи, за што збориме сега? Или релации, тоа некако многу бизнисменски е, онакво политичко. Ама па не потајно, ама па подлабоко сите знаеме на што мислиме, кој ќе се каже односи со луѓе, односи со пријатели, односи со родители, односи со блиски или врски со блиски, врски со пријатели. Не мислиме на врски политички, не мислиме на тоа. И уствари така некако тој relationship зборот, ја бар си го пишав дека го разбирам. Секоја интеракција, секоја размена на зборови, емоции, енергии со било која друга личност може да е значајна или незначајна врска. Нешто што ќе ти влијае. Или позитивно, или негативно, ама некако ти влијае. Ние сме социјални животни и секоја таква интеракција со друго социјално животно нешто ќе ти направи. И од тој аспект веќе станува појасно како ова може да е толку голем фактор за здравје. Оти може би најголем дел од животот. Ке вежбаш што ке вежбаш, ке одмараш што ке одмараш, ке јадеш што ке јадеш и на крај се ке падне у вода. Ако сам односите со луѓето ти се никакви или ако немаш. Или непостоечки. Да. Или непостоечки. Така што пак ова е една од оние работи, бар ја така која рековме како ќе правиме за ова муавет. Една од оние длабоко е толку очигледно и вистинито и јасно, ама не ти е баш јасно зошто повеќе луѓе не име некако... Не име некако јасно. Не име некако јасно. Него... Имаме ние како не народ. Не го практикуваат, да. Или не му придодаваат доволно големо значење. Ама јави ти преко пластичен пример. Сите, ајде, не дај Боже, смртен случај. Меше се меѓу луѓе, не седи сам. Да. Ти се десило прекинна врска љубавна. Еј, иди, измеша се, излези малце надвор, разбира со луѓе би. Си се скарал на работа. Не седи сам, не го мисли. Се тие се подсвесни работи, ама гледаш советите се тие. Да. Мешај се со луѓето. Да. Support систем имај. Оди излези бе, издувај глада. Не. Си се овие народски, жаргонски кажани работи као оди истерај малце, издувај се, иди со овој, иди со, види се со луѓето, измешај се меѓу луѓе. Значи, сеја ми те кнува, да. Ама ете го, узречи, а несвесни сме. Да. Здраво за готово го зијам. Да. Е сега, како му навлагам свесно на ова, сваќам дека е, с ким си, такав си. Да. Знаеш, од дете, така банални се работи, а многу се важни. Па не, усвари, тоа е финтата сега. Усвари, свесни сме дека се важни, ама не сме свесни. Да. Свесни сме, ама не согледнуваме дека ако малку по со намера пристапуваме и со некаква си свесност за тоа, чекај, ајде да размислам стварно каков однос се ја сакам да имаме со оваа рандом личност на каса. Да. Или со најблискиот другар, сте се договориле да седнете. Ако со малце поголема намера пристапиш на тоа, бар јас вака размислам, можеш некако многу поголема вредност на таа интеракција, значение тебе лично, од ти мене. Го памтиш ли Into the Wild филмот? Шо беше, кој беше? Тоа едно завршува колеч ли нешто и иде сам у Аляска. А не сум гледал. Кој не го гледал да го гледа. Таму е кажан еден од најдобрите quotes на сите времења. Happiness only real when shared. И ете ти го тоа.
Среќата е вистинска само кога е споделена. Ти кој ти деси нешто убаво, што знаеш, да му кажеш на некој? Првиот нагон, кој ти е? Да се јавам на ојле дојле на некој, да имаш go to... Не е комплетно искуството додека не го споделиш. Еве, си имал некоја преубаво искуство, трка... Или кој се саме на прво трка ми текна... Тура, се тренинг, било бел рацо, да... чукиш да снима. Да, си бил на Белград Геймс. Само по себе тоа е окей. Убаво искуство, може, не може ке ти остане, ке го памтиш. Не е комплетно додека не го споделиш. Не, ќе си израдуваш ме суше еден за тоа. Да, како некако... Ама и убави и лоши работи. Самото искуство е различно. Истото искуство и ве нека е позитивно. Истото најпозитивно искуство што си го имал во животот е убаво на еден начин ако не го споделиш и е убаво на сосема друг начин ако го споделиш. Второ е комплетно. И второ е... Вистинскиот начин. Да, единствен збор што ни текнува е дека го комплетира искуството. Еве ти уште една глупа наратори Вицон со на пусто остров со не знам како беше, како Хајди Клум која бил. Кој е? Мујо и Хасос. Мујо бил на пусто остров со Хајди Клум. Правиле шо правиле. И му рекла една желба, имаме да изменам што сакаш. Што сакам? Да. Да дое Хасо, вика да се створи. И Хасо дое Хасо со Хајди Клум, да видиш што сум. Тоа е. Ете го, тоа е, значи, преглупо е, ама тоа е тоа, ме разбираш. Да, да. Да, и тоа е, тоа е. Пак е, она, значи, у наша во... културата го има тоа, да. Само е преку смешки, преку заванци. Ти кажа преска за самотијата. Е, извини за тоа, заборив сака да кажеш. Филмон, за филмови која почна, со Том Хенкс. Да, бе, че баскет си нацрта. Castaway, да. За да мисли дека има со нив. Е, одбојкарска топка беше. Вилсон? Да. Одбојкарска беше? Па, мислам дека одбојкарска. Шо и да е Вилсон топка беше? Нацрта човек. Да. Значи, имагинацијата оди таму. И вистински трагично го доживеа кога му избега да. Топката. Висти ко вистински човек да изгуби. Е, пуштате на YouTube Уилсон кога се дерево. Да, Castaway филмот. А тоа со самотија, оти ти го стави во убав контекст со длабоки врски со луѓе. Ако го немаш, имаш самотија, а самотија е... Најтешка болест. Најтешка болест. По... медицински валјда изразено, ама истата мисла, без исполнувачки и длабоки релации со луѓето околу нас, природната стандардна состојба би ни било депресија. Самотија е како синоним за депресија. Што е најлошо у затвор? Тоа е казната. Како те казнуваат во затвор? Веќе си казне што си во затвор. Да. Во затворот кој ќе усереш, што е казна? А, у самица која те става. Да. Замисли. Веќе си во затвор. Да. И таму си и те казнува да не си... Казна со... на казната. Самица. Не со убиците да се шеташ у дворот. Полошо е да си сам, него ли со тие таму... За тоа што тоа повеќе боли а, од секој камшик, од секој седрово. Сам ко дух. И ете ти го... Па и најголем фактор е човече, најголем фактор за здравје. Сега ја ги пишав, ако веќе у тој контекст, збориме за сите можни човечки интеракции, за секоја размена на зборови, емоции, било каква комуникација, имаш тоа да го правиш во склоп на најблиските, фамилија, роднини, тие, таквите, најблиски, или крвно сродство, или сопруга, шо пак е као... Е, фамилија спаја. Да. Ама, ете, во тој контекст, на секоја можна интеракција со најблиските, да речеме, имаш некои амбиции и цели. Тренираш или нешто друго, сакаш да, да се постигнеш. Со бизнес, да. Факултет, што е да е учење. Да, ние тука обично за такви обсесии избориме. И са ова поише мисловен експеримент. Да си се замислиш дека ти си таков некој многу мотивиран и се осеќаш самиот дека си на одреден пат кон нешто. И најблиските замисли да не те подржуваат. Хорор приказ? Замисли.
секој пат кога ти идеш на тренинг или идеш, не знам, се трудиш да одбегнуваш некои јадења или било какви нездрави навики, си имаме утепано од зборење што се е тоа. И сега ти си се решил, кај едва и си се мотивирал, си нашол волја, и најблиските у секоја прилика со тебе да ти го подценуваат или да ти убацуваат онакви селјачки спорчини. Па ќе пазиш на ним? Шта бе, деве, шо ако не пиеш? Де. Или што, сам па, замисли колко е тоа. И сега ја тука си ставив едно, не дека е deal breaker, зависно колку многу е мотивирана таа личност, може и ќе успее да премине преку тоа. Ке си ја исполни целта, ке си истера... Deal breaker за целта не е. Ке си ја истера маката, ке си го постигне. Ама тоа преска што го кажав, чувството што ќе го има на крај, иако го постигнал тоа што си го зацртал, нема да е исто, доколку по пат било со подршка, со љубов, со безусловно, во секоја прилика, кажи што ти треба, леле, браво, браво, како бе, и по тебе да тргнат. И јас се мотивирав заради тебе, се јас ке почнам. Знаеш, крајниот резултат на хартија може ке биде исти. Ти си толку многу мотивиран и волен. Процесот ке биде мучен. Трнлив, да. Окей, ама крајниот резултат кој што ќе биде исти на хартија, исполнета цел, чувството твое длабоко нема да е исто. Да. И мислам дека и се тоа е во најблиските круг. А извини, дури си таму. А знаеш што е најчеста појава? Тие што Кенја атистицират по пат, кој ќе ја взимаш медаљата, први се сликаат. Такви. Ко онак, шпански села муавет. Ето. Ја му ги губи први да копачки на пандев. Да, ма ништа не му значи после тоа на тој. Апсолутно. Уште полошо е тоа. Ти кога било најтешко си отишол и си фрлал со камењата. И се ти го зија медаљата, тука бев мене. И истиот пример, са ја ги пишав најблиски, па имаш са интеракцији со пријатели. Истото е. Тука е тој просекот. Ти си просекот од пете најблиски пријатели. Пријателите, знаеш кај е заебанцијата? Сте биле негде, слично ниво, пат некој што си терат. Сега еден си издваја, почиња да пази, не пие, не сака да искача често, да. Сака да учи повеќе. Еј, се сменил. Да, бе, да, тоа е моветот. На Крис Вилијамс е моветот, зашто не знам да ти кажат, you've grown. Да. Не го разбира. Кога ти кажа се сменил, значи на добар пат си. Ама ето, после па тешко предизвике како да... сега може кругот да се сме, смени. Знаеш, па, да излегуваш од кругот, да сечеш релаци. Природно е таа селекција. Да, после. Зависи колко е... Знаеш, кога ти кажат, уште еднаш македонските пауки, секој по својот пат се разидува патиштата. Ама реалността е таа. Да. И сега ја имам едно посебно делче, кај што може не е нешто така одма очигледно. За сите, вклучувајќи ги предходни што ги кажав, ама за сите, но и за сите други односи и релации со било кои рандом луѓе, непознати луѓе, познати, не ти се пријатели, блиски. Ова сега важи за секоја можна интеракција. Кој на почеток дефиницијата која кажавме. И оно што е златното правило што го викаат, што го има и во Евангелија, што го има и тоа не е ни исклучиво нивно христијанско. Прави на другите тоа што сакаш тебе да ти прават. Или не прави на другите тоа што не кеш тебе да ти прават. Много едноставно. Тоа го викаат the golden rule. Много едноставно, така? И со причина е го. Много едноставно, така? Ама, ај разглоби го што тоа значи у пракса. Ај разглоби го што тоа значи во најслучајна интеракција со рандом човек на улица. Дека за да го живееш ова, не прави тоа што неќе ќе бе ти прават, или прави тоа што сакаш ќе бе ти прават. Тоа е поврзано со оноа во се тргај со љубов. Мислам, исто златно правило е како и
сакај го комшијата како што се сакаш себе, или како беше? Да, thy neighbor. Тоа комшијата нема врска. Сакај го секој друг како што се сакаш себе. Ама... За комшијата, да што делите зграда или нешто? Ама како, како се сакаш себе? Кој седнал да размислува? Тргни од таму. Како се сакам јас? Се сакам ли себе некако? Што сите паѓаат од со прстот напред, место со палецот. Свеќе што не е така лесно. Џабе, џабе не бара тоа посветување да се размислува. Сакај го другиот, сакај го секој кој што се сакаш себе. И како се сакаш себе? Што тоа значи уопште? Безусловно се сакаш? Дали доволно се сакаш? Сам себе се сакаш безусловно? Или сам си поставуваш услови што мора ги исполнуваш за да си бидеш вреден во своите очи? Безусловна љубов, мислам дека освен за дете, родител евентуално не постои. Е, ама... Тоа е со нула услови. Да, отишол у затвор. Уште го сакаш, дете те, лупам. Некој сега, еј, абе ти, жена, например, и затвор легно, чека, ге закон си кршел, ова не е безуслови ова. Е, ама... Таков тип на човек не сакам ја со мене, ме разбираш? Муабетот со овие... Дури и сами од себе не е безусловно, се согласувам. Да, ама теоријата, учењата се дека секој го има капацитетот. Точно. Да се сака себе безусловно, и ако го има тоа, значи може да го сака и другиот безусловно. Ама да. Тоа бара онака ритуали, тоа бара труд, бара тренинг, бара со години медитации, мислење на тоа, молење, да пробуваш да го живееш тоа, благодарности. Тоа помага. Оти, тоа е како нешто што не го стекнуваш ти, ти кој ќе дојдеш во тој некој може би микро момент и ќе го осетиш. Еве, конде, ако имаш дете, го осекаш. Што значи знаеш како е. Да. Што значи тоа чувство не ти е стекнато, кога го имаш тоа чувство, чувството за чувството е дека си го имал секогаш во тебе, само го имаш откриено. И во тој контекст, само треба уствари да се навратиш дека ти, тоа ти е најдолното ниво. Од најдолното, најдлабоко е тоа закопано. Дека имаш во себе капацитет за љубов кон себе и кон други без услов. И да, цела оваа филозофија беше во контекст на, на врски со други луѓе, на интеракцији, е замисли така да тргаш кон секоја интеракција со секој човек. Замисли од тоа најдолно ниво на љубов, така да апсолутно да контактираш со луѓе, така да. И сега ти рече, спомна дека имаш да, и за ова да стигнеме методички. Да, една од методите што ја не знаев дека спаѓало во техника за практикување на ваквото нешто, е нешто што ја од кој знам за себе си го правам и личи на изигравање адвокат на ѓаволот. И најбанален пример ќе земам, иако ова е се применува за секоја можна случка во животот, ама еве најбанално е глупост некоја на улица или не знам некој ти пресекол пат или може си договорен со другар, со човек, со нешто и битно ти имаш некаква замисла или очекување од што требало да се случи и тој другиот направил беља или бил безобзирен или што и да е. Не си исполнили очекувања. Не си исполнили очекувањата. Ти пресекол пат, да речеме. И ја скоро секогаш, не знам зошто, одамна у живото, за многу случаи вака, сам на себе, одма си играм адвокат на ѓаволот. У смисла... Зошто ти го направил тоа? Не зошто. Се присилувам да си измислам сценарио за тој човек, што би можело да му се случило дента, за да му биде оправдано. Да си замислам
што на овој човек му се случило за оваа негова постапка да е оправдана? За ти да не се изнервираш. Да, и сако сум со некој друг и го правам тоа, са заедно сме се изнервирале за нешто, ја и на тој што е со мене, почињам да му изиграам адвокат на гјало. Абе, не знаеш. Да, бе, да чекај отказ, знаеш, нешто такво, у секоја можна ситуација. И другиов, што го браниш? А, не е тоа поентата, сакаш. Имам у 10 да не осудуваш тоа. И... Мислам дека е ова интересна техника што ја несвесно сум си ја правила, се јас премајки се за епизодава, уствари ја препознав, дека е една од методите у кои што ако ги практикуваш, ама збориме ова ти е како mindfulness. Да, веќе секој дневе 24/7, ти можеш да си глупости се дешава. Ти можеш да имаш свесност за свеста нонстоп. Да. Не мора да седиш да мижиш 15 минути. Нормално. Така? Така и ова. Ти за се можеш така да постапуваш и тоа како пракса која го правиш делува како да си го тренираш тоа делче од душата. Не делува, го тренираш. А, да. Тргни го тој збор. Го тренираш златното активно, правило. Па како не? Го тренираш тоа со сакај се, сакај го другиот како што се сакаш себе. Ова е со прогресиите у све што правиш. Е, така, да. Да, бе, да. Ти еден тип на прогресија. Ускулче. Па е, навика е. Да, прогресија после... Како да... Колку се по екстремни случки ти се случат. Гледај го, ова добро, добар автопилот ќе добиеш живот. Се деша, бум, на автопилот. Да, ти станува автоматско. Автоматизирано да, е. Да, не ми е пичка, ти има него е... Е, баш така. Добро, не знаем ништо проја, може би брза, може би детето, да. Може би жената, да. Може би нешто. И, еве, по моји... Може би ништо, ама... Може би ништо. Да, може би не е оправдано. Има многу стока секаде. За жал, поголемиот дел е неоправдано, али да. Во нашите глави, за нашиот мир, собствениот... Е, тоа. Тебе ќе прави мир. Тој што е стока е тебе животот после тие поубав. Себични причини, набор. Да. Што вика Джо Роган, being kind is selfish. Леле, браво. Зашто ти се озекаш ово добро тако прајаштено? Браво. И најше најдоброто, не, него двајца да се осеќаме добро, ова е како асистенција. Да. За кош се радува еден, за асистенција се радува двајца. Да. Исто е ово. Да. За доброта и тебе ти е добро, и јас ке ми зашто сум помогнал. Да. Чувството е неминуо. И final quote, што јас си запишав, шо, као да не го заборам. И ова е нешто што исто неодамна си го како мантра си се подсетувам, а тоа е дека во односите со другите се креираме и себе си. Апсолутно. Затоа е самотијата најголема болест. Да. Бо ти немаш прилика да се креираш, да се развиваш, да се спознаваш. Сам со себе се распаѓаш. А кога има други, тие се како за тебе ставени во универзумот. Сите ние за другиот, како да сме поставени во универзумот, за тој другиот да му помогнеме да се открие себе си и да одбере како сака да се креира себе си. И тоа се прави само во релација со друг. И еве ти го уште еднаш ка со петте луѓе што проаѓаш време, значи ја се креираш. Ете го, така е. Пет како што сакам и така е, тие пет не се пасивни гледачи. Апсолутно, да. И ти за нив си еден од петте. Така. Не си ти едниот исклучокот. Тоа со петте просеци и на тој другар ти си му дел од просекот. Да. И на си... Не, знаеш, многу е и на другите петорица, некак. Ти си му еден од неговите пет. Да, да. И тоа е взаемно, и затоа е relationship. Да. Но, ако сте петорица, на другите четворица, ти исто, ти си му дел од неговиот просек. Ти си заслужен и за тој другар ти каков е. Да, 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 да. И он и за тебе. И јако е. Затоа што е овоа, затоа што во односите со другите се креираме себе си. И mindfulness-от тука, свесноста за ова, е моментот кога вистински ова ќе го разбереш, уствари сваќаш дека, а, значи ја имам избор.
Значи не ова инерција, значи ја можам да одберам каков сакам да бидам. Да, не да си заглавен, но не му ебе, тајбе се знаеме цел живот. Затоа и примерот со, ево вас на улица, некој ти пресекол пат или... Или еве колега или не знам што, која се распраша некој или која си во врска со некој, абе било која можна интеракција. Ти одбери ти каков сакаш да бидеш и така однесувај се. Ново фер. Тој другиот не те занима. Ама ти тргни од љубов затоа што ти сакаш да си со љубов. И затоа што се тоа твоите вредности и принципи. Освен ако не екеш, а тоа... Да, ако саш лош човек. Ама тоа е, не, тоа е, ја пак е избор. Не, пак и тоа е неприродно, тоа е анти све тоа. Тоа мислам дека не знам. Племето ги исфрла тие типови луѓе. Што не се тимски играчи? Порано биле племиња, ќе ти исфрли сам. Што ќе правиш? Сликај се, иди храна улови. Да. Племето автоматски ги исфрла тие слабите, тие што не допринесуваат за племето, тоа е било многу побрутално. Секој има задача, бе. Да. Или ќе јадеме, или огин ќе палиш, или за солнце ќе граиш. Секој има во обштеството нешто. Не е да дреме и сега двајца да завршат работа за 8 души. Се ти да те двајца, му река скапат овие 8 души, разбираш? Да. И сега за овие работи што ги избориме, имам јас 10 принципи. Односно, не, значи, никако може да се подобрат. Техники, бе? Техники. Ја така ги сакам како техники. Да, 10 ако... принципи на поврзување. Да. Ако сакаш да не живееш по инерција и си ги повторуваш и доста да работи мантра, се повторат сега, да, и сакаш и да ги практикуваш, тоа се буквално техники, тренингчиња за да го постигнеш ова што го збориме. Како што вежбаме физички, како што вежбаш главата у глупави ситуации да не се нервираш. Ова е за душата тренинг. Ова е за душа, ама ова директно влијаеш и кај другите луѓе, знаеш, по пријатен ке беш од друштво. Да. Нема си... Оној, ауткастот. Еве, 10 принципи на конектирање и поврзување. Превземај одговорност и давај кредит, зборови на афирмација, или ако некој направи добра работа, еј... Пофали го. Супер. Да. Ради тебе победивме, или ради тебе проектот беше кој што треба, или... Ама ако е направил некој, бил man of the match, посочи заслуга, бе. Посочи тоа заслуга, беше, браво, ова се... Give credit е да посочиш заслуга. Од почеток. Превзема одговорност и посочи заслуга. Се мачевме ги преведувам, иначе овие за тоа злака. Кога се случи нешто лошо, пред да покажеш со прст, ова сега со спорт го поврзуваме стално, што многу е лесно и преку животот се преслика. Затоа што у спорт живееме. Да, ми животот е пресликување на спортот. Сега усрал некој на овакво или ти си дал пас. Да. Кошарка лупам. Малце е улево. Сега тој не успеал да го фати. Ајбе, се место ти требаше да знаеш дека јас може би ќе ова да го фати, но моја. Да. Кажи. Да. Јас се маја сгрешив, да. Јас или ќе направиш глуп фаул. Јас да, знаеш дека е глуп. Ама да. Што е природниот инстинкт? Еј, друг е крив. Ти судијата мене ми се не лева. Ја имам... Или друг е крив, или нешто, или барај оправдање. Имав една ситуација на бензинска у Хоргош, што е враќав од Будимпешта. Прв пат у живот ставав сам горио. Добро. Не ме обсунувал прилика. А мислиш... Сам. А, да бе, кај шо вие бензински, шо нема луѓе. Не знам зашто, не знам како. Наместо дизел ставам бензин. 20 литри. Ама, кога нешто треба да се деси, немав ни потреба. Но пола. Не требаш да пулиш. Но пола беше разорван. А, шо, на бензинска застанав, ВЦ, пауза, кафе, мафе. Нели, мађарска граница се чека да. По 3 сата минимум, да протегнам нозе овон. Ајме, бензинка, гледам човек, сам си става. Ајме, ке ставам и ја. Не знам како. Значи, до ден денес да ме утепаш, не знам, еве. Глупост направим. 20 литра бензин. Ама ете, кој нешто треба да се деси, не ми текна. Да влезам у кола, се реве, ќе платам прво. Искачам, не ја палам колата. Влагам на каса, викам, да, од Србија, добар дан, добар дан. Јел може да пратим, платим дизел, да, 6к. Не е дизел. Може, дечко, ал дизел ние. Бензин си ставио, друже мој ми викат. Не, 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 како, викам, колата ми е дизел. Супер кола да што ти е дизел, викам. Ти си ставио бензин, вика, чекай, 20 литри, да. Вика, ми сега? И сада проблем, вика.
Мајстор. Запали колата? Не ја запалив. Браво, топ. Не повлекло, не влегло. Имам едно бате, му се јавиа за 100 евра дојде испразни ова, џабе парите за 20 литри, ајде од почеток стај си дизел. 20 и тоа и претходно. И претходно се укурат. Разен. Ајде од почеток пуни и џабе вако. У моментот, ситуацијата, што ми беше да мора така, поентата така, на приказнава. Па како бе, па човек немате да става бензин, па цела Македонија, па не може у Србија. Друже, сам си ставио ми вик. Ја у секунда. Знам, извини. А ти изреагира у ствари бурно? Да. Аха. Човек, немој, знаш како бе, одобрзо се раде сам со динамит, кога си глуп у моментот. Па не може бе, викам, човек да немате, па за тоа се ставаат луѓе ова. И ова вика, па држи, извини, ти си га ставио. И ја, у момент, 250% си управо, му викам. Извини, нервозен сум, страшна глупост направив. Му викам, преглуп сум. Не сте вие криви, јас сум крив 200%. Може да се опри работат? Момент. Дигна телефон, чекав еден сат, тоа човек. Одма опрање, вака, магија. Да, ма, сакам да кажам, посилно од тебе некоја преголема глупост си направил, си сакаш дома си оќи, 3 сата граница си чекал, све е против тебе моментот, е јеби га се дешава, на секој можемо, не на секој, но да ги реко мене, реално. Ама ете, не сум ставал глупост, разбираш, али одма може момент, знаеш, ама, знам, јас сум крив, 250% сум крив. Колку убаво ти беше тебе од колко кажа тоа? Ич, зашто си реков ќе ми биде за две недели убаво, денес ми е убаво, зашто го кажувам ова, зашто ги задржуваш вредностите и принципите во ситуација кога не е наклонета спрема тебе. Аха. Моите вредности и принципи не се јас да покажам со прстот кога јас ќе сгрешам, него се крив сум, глуп сум, ја заебав работа, е, признавам, јас како да правим. Ама изреагирав лошо на прва, од шо толку глупава ситуација. Е, муабетот ми е да не си ги покажеш вредностите и принципите во ситуација кога знаеш дека се зриш, кога е тешко. Да. Много е лесно вредностите да се прават кога се, ајде, сите сме срекни, за е, то, братче, знаеш, да. Ама... Ја тоа викам, не е кул да си окей кога е окей. Кул е да си окей кога не е окей. Е, и сега, јунаците се познаваат на маката, да. Така ли? Епа. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Затоа не покажуваш со прстот, него према себе си, па скоро секогаш можеш ти да тука да влијаш. И кога некој ќе направи добра работа, пофали го. Зашто луѓето сакаат афирмации. Конекциите се градат со афирмации. Ама не тоа да биде за курташак, се глупости. Да... Е, и како бориш од микрофонов, на топ си. Стварно, кога си, не, и тие треба да се заслужени. Заслуга бе, да си заслуга. Али кога е заслужил и знаеш дека е така, дај кредит. Да. Дај, пофали го човек. Под број 2. Имаш ти нешто за ово или? Не, бе, тама тоа си. Е там. Препознај дека малите нешта се големи нешта. И ова се сеја за... пример. Еве. Си врска како дете. Што се мали нешто? Се гледаш на девојче, некоја нема врска. Се разделуват. Си ја и тоа дома, си ја и дома. Тука за конекцијата многу значи, например, пола саат и треба да стигне дома. Се јавиш. Само те проверам дали си дома. Аха. А, мали гестови. Што, реално, ама даваш до знаење дека ти значи таа личност. Стигна дома, еј, да, само што влегов, супер. Готово, да. Боа спиеш, чап, толку, да. Ништо поеш. Многу менува и многу подобрува конекција кај луѓе. Не мора да е девој како деца, пример, да. Сеја по возраст, не со коли се сите ќе се доци. Да, него. Исто би и другар некој бил кај тебе, си оди дома, стигна брат, да, добро, или врне надвор и да не накисне. Дека се грижиш, даваш да знае, едноставно, и многу значи на личността на другата страна. Да, не мора чекаш стај големи се... гестови, треба, мали да. Гестови се акумулираат. А животот е составен од ситници. Е, па мене тоа ми текна, кога го кажа ова, мене на тоа ми текна. Животот не е од едниот одмор што го чекаш на плажа и само тоа ше убаво. И маргаритите на у пензија. Животот се состои од ситните моменти во секој дневието. Секој ден. Во секој ден са бајле кој ќе станеш и прв пат кој ќе се видиш со колега, со жена, со...
Која ти е првата интеракција? Еј, здраво, ляле. Глупост најмала, знаеш некој што сака, што не сака. Еве глуп пример, доаѓа да речеме у сала некој ми се јавува. Абе, идам на кај сала ќе пием или кафе. Ајде, ја јам луфта 10 минути. Пушти, ако знаеш како кафе, пушти две кафе, ќе дојде спремно кафе. Шо е тоа? Ништо смешно, глупост. Да, бе, да. Ништо, се пуштам ја за мене, за да чекам да дојде. Пуштам и за тебе, ти го ставам на пултот, да, е, браче, кафе. Е, браво, толку треба, значи... Но многу јак принцип е ово. Мали нешта, малите нешта го прават животот, се големи. Затоа е у ствари. Да. Препознај дека малите нешта се големи нешта. Да. Тоа е секој не вијат. Не е... Од маргаритите до маргаритите. Друго, тука е говор на тело. Пример, конекција. Се ако не те гледа во очи човекот, или се ти ми збориш, се чепкам у телефонот. Аха. За тоа имам цели предавања, човек. За невербална комуникација. Ова се мали нешто у погрешен правец. Да. Како па се одалечува конекција? Да. Не се сами по себе овие deal breaker. Сега ти некој стварно бе некој ти пиша ти прав мојот глупости, некој од дома е дете, ова е нормална работа. Има некади побитни работи у телефонот, не воли моментот. Ама најчесто нема. Контекстот, бе, контекстот е важен. Да. Еднаш по едно, едно по едно не е, не е страшно, ама кога ќе се соберат кроз период на време, едноставно, и не ти седи со таа личност. Да. Не ми обрна внимание дека разговараме, не ми продлабочува муабет. Шо има? Добар? Еве. Еве. Правото. Као поменат, топ. Се, добро. Се, не... Не ти се, okay, okay, не ти се продлабочува врската конекцијата со тој, таа не е важна. Под број 3. Ова беше исто под два малите нешта, дека се голем. Трагај да разбираш. Емпатија наспроти сочувство. Сочувство е симпати, го преводевме у сочувство. Брене Браун има многу добар пример за ова. Која е разликата? Знаеш, во обштеството, сочувство е со другиот, сочувство е со другиот. Тоа е, знаеш, као, и ово, сочувство со ово, ќе умре човек, прими сочувство, знаеш. Абе, дама, ај оди со човекот 6 саата, седи после погребот, пример. Mm. Таа ситуација, тоа е емпатија. А не ти прими, или порака една, супер е и тоа, не е, дека е лошо. Ама разлика да се сакам да делам. Например, еве, паднал некој дупка, проаѓаш. И го гледаш, у... чувај се, добар си, утре ќе дојам да те дзирнам пак. Важи? Ајде, се гледаме. Тапа, многу ми е жал што падна. Пробај бе, од вамо там. Се чувствуваш, да, тука ти е криво, ама емпатија да се симнеш у дупката, да седнеш до него и да кажеш, заебано ти било тоа. Ајде да направиме нешто заедно да излеземе од овде, да ти помогнам некој. Емпатија бара ефорт. Да влезеш во патиките на другиот. Емпатија бара, бара труд од твоја страна да посветиш, да, да имаш волја да посветиш време и енергија да ја разбереш перспективата на другиот. Да влезеш во патиките, бе, да му поводиш. За тоа вика трагај да разбереш. Трагај, да. Не да си седиш и да си чекаш да разбереш, не, не, не треба и да сакаш. Пред време да гаш. Абе, како? Да, не, или си разбрал, да, уште пред време си разбрал. Или си му дал суд. Да. Бум. Си осудил. Како не е, па. Е, де, де, види дупка. Ајде, качи се, не ме зезе. И сега во рамките, во рамка на ова што го збориме, relationship, колко е збогатувачка оваа работа. А, мала. Му значи на другиот. Ке, и тој другиот ке трага после пак со тебе. Да. Да споделува. Затоа што му значи таа релација. А еве ти тука е зашто кога ја делиш маката со некој, конекцијата е посилна и подлабока. Еве ти, например, кога му се случува лошо маката на некој, се ти, тебе не ти се случило лошо. Ама јеби га, ти го јадеш, ќе го јадеме заедно. Спортска мака или се, ако ја трчаме по 8 саата, знаеш, една станица кога ќе седнеш и знаеме колку ни е тешко на сите, ама заедно сме ова, нема откажување, разбираш, идеме до крај, тоа е. Па нема позближувачка нема работа од правење тешки работи заедно. Заедно е, па да. Колку... Тоа е си, факт. Си се склопува све. Да. Или да делиш по убавите моменти. Тие се лесни, за да, тоа не ги спомни. Да.
се жени некој, свадба, алтар, па нема, сите се срекни весели. Роден ден слави некој, ајде. То лесно е тоа. Јас се збориме за малце позазнати моменти. Да. Под број 4. Одолевај на судење, предрасуди и критики. Тоа е па примерот ти прескаш ово кажа. Што ти почна збориш, ти реков имам пример за ова. Аха. Не ги суди луѓето. Има пример на гледаш некој лупам, млад родител, млад мислам човек со мало дете. И ти баш у моментот гледаш у маркетци некој, јавно дете ово изволјава сака нешто и овој го мава пога, плаче, викаве, немај да вриштиш, ако го тресе. И сите с... леле, леле дете, но, леле родител, ово. Аха, аха. Го судиш човекот, зашто али... реално, 100% од времето, никој не е совршен, не па совршен родител, да бе, совршен за себе, не си, не па за да, дете да, своје, па не па да ти изнервира, што е нормална работа. Го судиш човекот во еден фрейм, сегмент од да, денот, од животот. Многу краток момент. Многу краток момент, кратка реакција негова или неизина. Од, тоа ми беше примерот, као одма сите сме, знаеш, сите се брзи. Види, ај дете, он е невоспитан. Од кај знаеш до тој момент што се десило? Епа тоа бе, сега само присили се, измисли си сценарио у главата кое што го оправдува детето му се спие уморно. Ја оправдува постапката. Измисли си, макар и да не е точно. Да. А ти не ни можеш да знаеш дали е точно или не. Ама за тебе е подобро. Ти си пливаш во таа емоција. Ти си пливаш во емоција на на критика кон некој. Да. А не знам, немаш информации. Тоа не знам дали го сваќаат луѓе. Ти кога даваш критика на некој, тоа вибрира сега во тебе, тоа е одредена фреквенција на енергија што ти си ја изразил. Дава а така де, ти си одбрал да генерираш сега критика кон некој и тоа во тебе живее. Тоа не допира до тој таму што удрил детенце. Обратното е од на Джо Роган со Кајднесот. Да. Ова е обратното. Извреѓај некој, ти си ело сеќаш лошо. Помогни на некој, биди добар, ти се сеќаш добро. И за тоа е тој експеримент, таа техника добра. Замисли сценарио кој што го оправдува, затоа што тоа е еден вид и простување. Да. Наместо да искритикуваш, ти си го, аха, окей, те разбирам. Му простуваш во себе. Да, може ти се случило тоа. Првиот нагон ми беше дека ти нешто лошо направи и критика, ама оправдано ти е, ти простувам цел овој коктел на емоции, ти пливаш во тие. Да. Ти си одбираш во што ке пливаш сега, ја буквално тоа така го сваќам. И така што ова да одолееш на критики, ја така го сваќам. Оти... Иницијалната реакција е таа. Да, и затоа вика одолевај. Ой. Затоа вика одолеве, значи, дека тоа ти е прво нешто што ти доаѓа. Ама ја имаш силата да го стопираш. Баферот. Баферот. Так, е, из иста ситуација. Баферот. Кој не гледал, да. Не се повтора. Mindfulness, да. Под број 5. Направи ги да се осеќаат, направи ги луѓето со кои, или, си... Односите врски. Односите, да. Си во односи, да се осеќаат важно. Ја тука имам лична, ќе те објаснам. Ама не, имам... А имаш пример, да. Личен пример имам како мене ми влијало, како јас сум возвратил на истото. Аха. На маратонот кога ми се деси ова со здравање енергетско, јеби га. А на Скопски. На Скопски лан. Групата мене ме остави за да брка подобро време. Аха. Себичната причина е ајбе жаре ќе заврши вака и така, дај ни испод 5 да го фатиме. Тоа ни беше целта. Сите ја жртвуваа личната цел за да завршиме заедно. Водна матка дој. Месеци покасно. Многу покасно. Да. Трчаме трејл. Испод 6 саата сакаме да го фатиме. Еко, таргет имаш. Трчаме. На пред Сонја да дојдеме, треба се качиш пак и да се спуштиш до сред. Значи, веќе 20 км сме утепале, сме иделе до Кота, Пантелемона, идеме до Сонје, задње качување и се спушташ на сред. Е, на тоа спуштањето за на кај Сонје, пред да има задња станица тука,
Кристи му се укочува левото колено. Му се блокира. И тоа боли на удолници. На угорници не го боли, зашо постериор чейн активира целиот грб со глутеусот. И се е удолница. И, оди да ме. Викам, како оди сега глупост. Не, кочам. Не постои тоа. Биде се стане пази мене тогаш, сега нема тоа стане мене те глупости. На секој може му се деси буквално. Оп, станица. Црвен крст, дојди, дај шприцни го со нешто, направи му коленото го боли. Нема црвен крст на оваа станица. Горе ви се, ќе стигнете на средно, на крст. Таму имаат тоа. Уживај у горница, таму немаш проблем на горница. Сте од два стегачи на колено, вади еден стегач. Му даваме на него. Разбираш, пак, правиш, не да се осеќа важен, ама едноставно е... Мали гестори. Мали гестори што му даваме, зашто у моментот, да, ти си најважен, ти си тој што не си повреден, компромитирана ситуација си. Да. Ти си, нас не ни е лош. Да. Дај стегачот, он го вади, му го дава, он го е по-добро, супер, као група, и одиме горе. Тука пет принципи ги склопил. Да, ама сега да кажам, мене... Значи сега сум се осетил важен. Не важ битен, ама не те шитнала групата, бе. Да, бе, да. Тоа доволно. Значи, ка, знаеш, со тебе сме до крај. Еден за сите, сите за еден. Утре на друг се десило, не правиме сега педерски работа. Сега си бркам време. Не. Свари да се биде важен, но седе се, зашто некогаш, што си кажат американците, go out of your way, само за да учиниш на некој друг. Да. И мислам дека, да, пет принципи кажавме, ама... Битното беше тоа. Та главниот, па да, па реално да, сте го направиле човекот да се осеќа не важно како битен дека е. Леле, да. Многу важна личност е. Не, ова е повеќе ти си важен во моментот, зашто ти си во најлошата ситуација. Ние ќе ти помогнеме. Толку. Му кажуваш дека ти значи. Ми значиш. Да. И немате шит на мене. Мене ми значиш. Ти, твоето колено и сега што ти е тешко, ми значи повеќе неволи моето време и моето постигнување. Ми значи мене лично ти да си окей. И да завршиме заедно. Тоа и многу повеќе ми значи. Тоа е толку богато искуство, толку исполнувачко искуство. Во двете насоки. Во двете, ебе, да. Сега у моментот пробувам да ги... Си го осетив на моја кожа? Да, и бев на другата. Да, ја пробувам сега да ги искусам, да ги соживеам и сега и двете, колку се во двете насоки толку многу значат. Еве, само подсети си се на која друга личност ти му значиш толку многу, колку убаво ти прави тебе, и исто така пак ти прави многу убаво, кога му кажуваш и на тој другиот дека и ти мене ми значиш. Да. Не знам некако, многу, многу вредно е ова. Као ова ми е врв на тоа истражувањето што го кажа на почеток. Буквално е да сам себе своето го тргам егото или себе се тргам за тебе да ти учим. Така луѓе од болести се имаат враќано. Од терминални болести се имаат враќано. Кога само знае дека чекај малце, дека немаат остана, значам на некој, значи мојот живот сега вреди. Да, за тој некој вреди. Тоа е толку силно што му дава некоја волја на животот. Луѓе од хоспитализирани кревети се имаат станувано само за тоа што сваќа дека не својот живот значи на некој друг. Има зошто да останеш. Затоа е, имаш зошто, затоа е долговечноста и затоа е фактор за здравје ова. Да, еве ствари сега го, да. Оти буквално ти можеш да не тренираш, да не јадеш, ништо не правиш, ништо од другите четири. Сам за себе во твојот референтен систем ќе бидеш исполнет и среќен човек. И тоа е 90% здравје. Да. 6. Така да. И ова искочи појако од што го мислев. Не трачари, секогаш одржувај ветување и never one up, не надавај. Ајде од последното ќе почнам за да се свати one up. Да, пример, да. Да, пример, некој ќе дојде ќе се пожали
дека имал тежок ден. Сега ти наместо да го ислушаш и да аха, зошто што се случи, првата иницијална реакција ти е: "Еј, ти не знаеш јас каков ден имав. Тебе тешко, пф, јас, знаеш што правам денес? О, тоа што е твоето и мени плусова ми се и плу." Никој не го сака тоа. Тоа е never one up. Да. Не се надавај. Ни во лошо, ни во добро. Кога ти се пофали некој. Еј, што е? Ја знаеш што направив јас денес? Јо, заврши ми твоја и плу. Абе, ова е, знаеш, со оноа, не дај кредит, ама и слушај го човекот. Е, па да, не пофали слушаш. Го. Да. Не слушаш. Тоа сакаш. Значи не го слушаш. Овде има еден многу добар концепт за emotional bank account, се вика. Функционира исто како вистински bank account, само со конекција со емоции и со прекршување, ветување, трачарање. Секој ќе го објасни. Пример, како имаш пари во банка? Ако правиш повеќе депозит, односно ставаш, така, него ли withdrawals? Ставаш, поише од што влечеш. Од што влечеш, многу е просто. Е сега, истото и со овде. Одржано ветување става во emotional bank account. Прекршено ветување е withdrawal. Е сега, што повеќе имаш од овие позитивни ве и ставаш во емоционалната bank account, тоа ти е по-добар и по-добра ти е конекцијата. Не трачари. Пример. Тоа очигледно. Кога разговараш со некој и трачариш за некој друг, не ја зајбуваш конекцијата со тој за кого трачариш. Ја зајбуваш конекцијата со тој на кого му зборуваш за тој таму. Затоа што тој што ќе си каже: "Чекај, па овој за тој чим збори, кој јас не сум тука, да, на него кој што му збори, па за мене." Тука е тој emotional bank account што се зајбува у таа ситуација. У ситуацијата на ветувањата. Пример, се договараме утре, у пет са вале трчаме. Ајде бе, топло е, ајде бе ќе трчаме, зашо не? Ти се појаваш, мене ме нема. Или јас се појавам, ти не доаѓаш. Чекај бе, мазе. Ей, абе, де, брат, ми излезе нешто, извини, ја, утре 100% дојам. И сега, ако со некој имаш однос, ајде бе ти втора шанса, ако со некој немаш, нема, сечаш од старча, утре не да пак не доаѓа, толку. Ке му веруваш ли на човекот дека ќе дојде у пет нареден пат? Знаеш колку такви ја му сала? Од понеделник и три пати. И ја ги викам, кај си бе од понеделник? Е, гомна, ја немаме, не ме интересира, не ми ветуваја. Да. Не веруваја за мене, ми гајле. Сакаш, дуј се, кај не дојде. А од друга страна пак, како се пуни банк акаунтот, се договараме у пет, 10 за пет си таму, јас сум таму. Еј, да, шо бре, без збор да се каже. Затоа кога трчавме ние 3.5-4 сабајле, еден немаше што не се појави или не дојде, нема такво нешто. Нема тоа и слушај, јас сум тука, доаѓате. Да очекувам дека ќе ме зајам, знам дека дојам, таму сме, толку и толку, таму, тоа е тоа. Одржување, ветување, дали те потсеќа на дисциплина? Да. Како не? Како збориш мене на ветување, не према мене на дисциплина? Бајде овој нови мајнци кој. Дисциплина спрема другиот е таа. Ако е одржување во ветување спрема себе, е само дисциплина. За себе, човек. Знаеш некако, све се вмрежано. Телото памти, душата памти, главата, мозокот, да, ти има си, програми. Тој некој си што ти кажал у понеделник и не дошол у понеделник, ај тебе дошол, не дошол. Заборавам, јас дека ама неговата душа памти. Да. Неговото тело памти. И тоа за тоа е дисциплина. Многу добро, која си се придржуваш до правилата и до принципите, е што не дозволуваш да кршиш, да вадиш од емотивната сметка. Истото е и со вредностите и принципите. Да. Не е окей да си окей, само кога се е окей. Ја многу длабоко верувам у тоа дека джабе се прават некои луѓе, демек не ги допира, или ладни биле, или вакви биле. Не е човечки тоа. Сите deep down си знаат и си осекјаат која направиле добро или која не направиле добро. Така е. Колку сакамо нек си се правда сам себе, лаже. Nobody cares, ама ти пак ќе си знаеш. Знаеш тоа, ако си легнеш да спиеш на вечер,
кога сите светла ќе се угасат и ќе стане тивко и ќе треба да заспиеш. Е, толку е моментот. И кога не можеш да заспиеш, е за тоа не можеш да заспиеш. Абе, нешто не може, ва не можеш, а? Тоа е тоа, душата која памти. Те мач. И после 20 години ќе пукне некоја болест. Од кај било е, па за, од кај било. Ништо никој не разбира, нити знае на светов. А исто спротивно у бенк акаунтот, кога ставаш, кога браниш некој, кога некој други пробува да зборат, аха, и ти застануваш, па зете човек, кога не е присутен. Да, да. Тоа е спротивно. Следно, под број 7. Слушај целосно и искрено и со намера. Ова е спротивното од тоа што го прават 90% од луѓето. Чека да му дое редот за збори. Кога зборат? Да. Ја да ти кажам, не чека ја да ти кажам. И се ти ми кажуваш, ја не, се, ова е може и со one up малце да се... Со надавање? Се, со надавањето се преплетува. Ама кога некој ти збори, слушај го што ти збори. Добра метода тука е под прашање. Му даваш до знаење на соговорникот дека го слушаш. Да, бе. И си заинтересиран во тоа што зборува. Или има една техника, например, на Never Split the Difference. Книга една е... Ја знам. Од преговарање со терористи од ЦИА, да, има напишен. Да нема компромиси. Кога го слушаш човекот и му викаш, извини што ќе те прекинам, меѓутоа, кога кажа дека бла бла бла, што мислеше на та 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 та, тоа е птен, значи го слушаш. Значи, аха, чекай, па ти слушаш која реченица? А, да. И тука се ствара пак таа конекција. И ова е уште еден тип на техника само. Како го сваќаш дека целата техника е слушај целосно и искрено и со намера? Што значи слушај искрено? Не да колку да му вратиш, слушни, размисли го. Тоа е целосно. Искрено, искрено е и сам себе да не се лажеш дека го слушаш искрено, вистински го слушам што збори. Мене е малце како на, да не мисли на дека, by the way, ово све е преведено и се што збориме секогаш е уствари за тоа што од негде нешто сме прочитале. Ама да не е ова оноа без judgment, слушај без, да, без суд. На тоа искрено, на такво искрено да не мисли. Да, додека збориш не му пресудувај, додека збори другиот. Да, оти мене оваа техника многу ми значи, затоа што као хобито од тоа, ова подкастерство од тоа ни се сочинува. Е, а што сакав да ти кажам? Да разговараш и слушаш луѓе. Откако почнавме подкаст да имаме, да имам јас, ти имаше предходно, ми помага у вистинскиот живот кога разговарам со некој, сикам, а, жив се фаќам. Дека у ситуацијава ќе го прекинев и ќе почнем да зборам. Го оставам да зборам. И кам право, се подобро. Комуникационите скилс, вештините се подобруваат надвор од ова. Скрос е така. Не намерно. Е намерно. Добро мислам, не. Тука си намерно. Тука си намерно. Тука си со намера и после ти да станува кажем автоматско. Ама помага. Ама тоа е поентата, затоа избориме цело време. Се што правиме има и намера. И да, сега, да, затоа што ова е техника, кај што листаме како да правиме длабоки relationships, една од техниките е слушај со намера, што значи практикувај го, значи мисли на ова, нареден пат кога ќе разговараш со другар ти, имај ја намерата, имај да го ова на ум. Имај го ова на ум, тоа значи имај намера. Да. Имај го ова на ум и треба го правиш, да го правиш. Не доаѓа природно. Со чепкање телефони, а? Не ти доаѓа природно така. Дури и да ти доаѓа природно, немаш доволно тренинг да го одржуваш интензитетот. 5-10 минути, саа, 2-5, можеш ли апсолутно фокусирано и да си во моментот присутен 5 саати во разговор со другар? Многу е тешко тоа. Тоа тренинг бара, бе, чуче. Дури и да си искрен во намерата, дури и да си во без предрасуди, дури и да ти е најдобар другар од детство,
седни и види искрено колку тренинг физички бара. Да ти разговараш со некој во апсолутна присутност са 2-3. Ако не го правиш со намера, не можеш ни да дојдеш до тоа ниво. Да. Тоа е поентата. Ама ако го правиш со намера, ќе биде како се што мериш. Сеа мерам, збориме 15 минути, сеа мерам, збориме сад, 2-3. И тоа стварно се приметува после, гледаш, Убошо кажа како пример, се приметува после у секој невие. Тоа ја сам си забележу. Не само тоа, види воопшто колку можеш да разговараш. Воопшто, 3 саата. Да. Каде бе ти на друго место у живот 3 саата збориш со друг човек? Без one телефони, on непрекинат. Еден на еден. Да седиш вака 3 саата. Тета, тет, да. Со кој друг, со кој седите така? Никој бе. Многу ме интересира. Социјални медиуми од кога има? Порано може би, на клупа. Еве и кога деца. Идеш у друштво, па сте 5 души. Пак се, да, пак не сте еден. Значи, освен со животен партнер, а и тоа е под знак прашалник, колку, каде ти колку маш и жена, зборат, колку маш и жена седнале дома и ајде сега цела вечер ќе седиме, ќе гледаме. И ќе разговараме 5 саата. И тоа не се деша. Ама кој ти се деси, го памтиш цел живот и ти значи. Да. И е огромен дел од причината што ве сближило. Па ти Джордан Питерсон техника која ја дава? 15 минути одвој секој ден со партнерката, да. Намерно. Да, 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 ми текнува. Тргни да. Слото, дури кога му бевме ме го збореше тоа. Го збореше тоа. Да. Значи, остај тоа батале и спонтаност. На 60 години, 40 години у брак, спонтани, не. Намерно, со намера, intentional. Се си е прогресија у живот. Се. Да. Еве ти 10 работи како може да се подобриш и вова. Кажеш, деде, а или кликнавме или не кликнавме. Абе, да, ама... Така е, ама не е така. Дели дели комплименти без двоумење. Ова е како давај кредит, валјда. Како да, ама има многу јака метафора. А де, не е баш. Ова беше присказа, заслуга. Ако имаш комплимент за некого да му дадеш, тоа е исто како да ти спремам јас поклон, да ти го спакувам и да не ти го дам никош. Ти купам поклон, да ти го завиткам со машна и да не ти го дам. Ако имаш, ама не му го кажеш. Да. А ако не му кажеш комплимент, а сагаш да му кажеш, врската нема да конекција нема ни по-лоша, ни по-добра да биде. Да. Ама ако веќе го имаш поклонот, зашто не го дадеш? Па тој човек ќе се осети валидиран, исполнет. Е, фала ти, знаеш. Нешто... О, тоа се чу, се случува се често. Осе... А особено ако е за нешто на кое тој човек работел долго време му било битно. Пример, сакал да ослави 10 кила. Ти не знаеш колку ослави, ти се знаеш дека е во процес. Ти ослабил ти. И браво, колку? Еј, да, 6,5 кила сум, сабајле се мер. И мотивација дава, ги мотивира луѓето. Значи ова пречесто се случува е. Ки ти текне убаво нешто за некој и оноа ца македонско до кој знае сегде валја го има мало граѓанско да него кренам да не му ги кренеш облаци да акции, него, да не му ги дигнам, да не му дигнам акции. Е ама и ова да не се сватам погрешно, не ти за све да кажуваш комплименти. И ова треба да е по заслуга. Тоа сега да го кажа. Абе, као со кредитот. Да, не знам, ама да, ова се случува често. Ки си го помислиш нешто убаво за некој и не. И пофали го бе човекот, браво, си се потрудил. Ке го остеш така. Води со tough love и kind truth. Ова. Мила, добра вистина. Ама го преведовме. Tough love, биди и добар, ама реален. Tough love е да call out someone on their bullshit. Tough love е те сакам, ама и двајцата ама сме греш. Се согласиле на одредени принципи и стандарди. Да, и ти не ги исполнуваш во овој момент. И не ги исполнуваш. Те сакам секако. И моја работа е ти го посочам тоа. Те сакам секако, ама двајцата се договоривме од предходно дека делиме одреден сет на принципи и стандарди. Да сакам секако, да повторам, ама во моментов мајнкаш на та. Тоа мене ме се смеат брутално си искрен некош.
пример, кај некој пробувам, ово прегадно ова. Што прво? Храна некој, прегадно. И сега има такви моменти. Типа, дај комплимент, че наче. Не, заслужи. И кај на Рики неговите се смеат стално, ќе прават ако. Жаре треба да каже дали е убаво, демек нема да излажам, разбираш? И ја незгодно он да спот те става добро. И ја да, добро е, добро е, не е прегадно, ега, ќе се смеат сите. Или ќе видам некој ќе се здебели, од мога, што се направил толка бе ти? И за што му збориш така, па што кур се здебели 20 кила? Тоа е тоа. Ти нормален си, зашо, како, што се деси, ајде, дај, ајде, ега бе, не, ама, добро де, ништо страшно, и се, нормално дека не е страшно. Ама и... ти го пакуваш со такво, добро бе, после, ништо да, страшно. После да, ама на почеток е што се здебели 20 кила бе? Шо си направил волкав? Ја бе, знаеш, ма... Мора... Се... Треба се да говори на некои принципи. Тоа е, тоа е. Ти мајка, тоа е tough love. Kind truth. Некојаш добрината е да му ја кажеш некоја вистината. Краткорочно, тие луѓе... Еј, досадниот всекен замара да пазиме. Еј, кјути, пред жаре не сме пиеле, разбираш или нешто такво. Пример, хипотетички, да, не дека се дешава. Ама на долг рок тие луѓе секогаш ќе им се заблагодариш. Што ќе ти каже или Коби Брајант имаше прејако на едно интервју. Ќе ти кажам некој фаца све. Ама вика, ако имаш вика ми ги завите нешто, спанак смеѓер имаш да. Се многу луѓе име незгодни. Те гледај кјути, разбираш, ти ми ги зави храна, како глуп се шеташ со сончоглед или со нешто. Да, да, да. Ќе ти кажам дека имаш вика храна ми ги завите. Ќе биде незгодно моментот, тргни се, ќе ми кажеш фала што нема да идеш пред цел ресторан. Еј, сопериш ли тука за глава на храна да имаш? Абе, една секунда некомотно. За да ти после биде подобро. И, десето, безрезервна поддршка. Ова е многу важно која се работи, која другари твои пријатели имаат бизнес. Што е иницијалното кај сите? Еј, го знам тој, го знаеш тој баре попуст. А, тоа мислиш. Ова е еден мал пример од милион што може. Значи, ако некој твој има, ако не баре попуст, него баре по пуна цена да му плаве, помогни го човекот. Support your local business. Или бизнесот на твоја другар. Арман, шо збореш оној пат? Татко ти глетува, викни го да глетува кој ми треба. Ти со јабуки работиш, од тебе ќе изјам јабуки. Таа е еден тип на безрезервна поддршка. Друг тип на безрезервна поддршка е тоа што го збореше ти преска сам обратна насока. Таа бе со блиски, со пријатели. Со блиски е, и се са ја паде. Место да биде, знаеме дека пазиш, знаеме дека сакаш да ослабнеш 20 кила. А бе да? Ке ние не пазиме, недала ни е чит миле. Тоа се тренеме на страна, дадаме глупости, не ти смириса или овакво, или фасташ 3 дена. Ти отвара чипс пред фаца некој, разбираш? Да. Знам дека фасташ ми се јаде чипски, ти биде ли проблем или не бе, или ај, нема везе, или ќе јадам, јадење, не мора чипс да е, не мора да е глупост. Безрезервна, некако значи, не ни чекај да ти кажат. Да. Не, не... Со намера да. Да знам како да те подржам треба. Треба веќе да знаеш и да очекуваш што е... Или некој е на пост-христијанскиот која беше. Да. Знаеме дека овакво и се... Ке одиш пример, ајде бе, знам да дојки да седнеме тамо и тамо, јас ки сјадам ова, ти нараче си, не знам нешто. Посно, има тамо посно, има вам... Ситни се, да. Ова, ситници. Да, да. Ова беше под број 10 и финално од уште 500 има сигурно. Има милиони, стварно е, знаеш, реално е многу покомплицирана оваа тема од да ја разглобиме, од да се вратиме на да се вратиме на воопшто мотивот за епизодата, тоа е од петте фактори. И посебно па и ја и ти може не ни е место баш за овој фактор на исто ниво на квалитет да збориме. Како да, на тема тама, тренинг, сваќаш. Верувам силно дека одреден психолог, филозоф, духовен отец ли кој да е друга личност, што у наводници има специализирано во оваа сфера, би можел многу поубаво да долови оваа тема.
Ама па се више која збориме за здравје упорно и која си ги кажуваме овие фактори. Која веќе ни пиша да снимаме ваква епизода. Да, ова е наш обид, ама па... Па има и прилични примери, па не... Да, ам... значи, иако не сме може би најдобрите луѓе да збориме за ова, ја признавам дека како така, ја многу често размислам на ова. Книгите што ги читаме се често... на овие теми. Абе, не можеш ни да избегаш од оваа тема, бе. Толку е неизбежен дел од животот, сегде е испреплетено тоа. Од короната, зашто се мрдна сите? Сите овие ствари што ги кажавме, толку се дел од живењето, не можеш да не го мислиш, да не го правиш. Еве 2020 е показател. Што кажуваат најчесто? Еле, луѓе се мрдна од корона. Да. Не се мрдна од болеста, вирусот, се да, мрдна од изолацијата. Да. Човечки контакт немаш бе. Да. Кога зборе, ова никад нема веќе да биде исто. Нема да биде исто. Природата на човекот е на концерт со милиарда луѓе доди. Ова сега вечно на Zoom ќе остане. Work from home, ово. Како да не? Така да, тоа е тоа. Тоа е, дечки, уште една од факторите за здравје. Ние, како и од годините изгледа, си се навраќаме на овие фактори и па си, си даваме апдейт. А може и нашите лични достигнувања и увидувања ќе си ги раскажува. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Фала и поздрав. Чао.